Добредојдовте во видео подкастот на Республика. Демографското движење на населението од рурална кон урбана средина изнуди и трансформација на Скопје. Па така денеска живееме во град во кој што имаме секојдневни искушенија на јавните простори, автомобилот е во центарот, а очајнички бараме зелени површини како можност за бегство од него. И каде се тука урбанистичките планови кои што треба да бидат алатка за поквалитетен живот во градот? Денеска ќе разговараме со моите соговорници Љубо Георгиев од Визија за Софија и Стефан Лазаревски од Тајфа Архитекти. Добар ден и добредојдовте. Со какви урбанистички предизвици се соочува денеска Софија и Скопје? Познавам горе-долу добре Скопје и мислам дека проблемите на Софија и Скопје се многу близки. Последните години, последните 10 години во Софија има многу голем демографски натиск, многу население кое идва во градот. Има многу инвестиции, значи многу градене на нови жилишта, нови офис гради. И голем проблем на общината е дека таа по-скоро се опитва да догони инвеститорски интерес и развитието на градот, вместо да го води. Имаме проблеми со инфраструктурата, било то вода или канал, или пътна инфраструктура, или социална инфраструктура като училища. Тоест са близки проблемите, достигнали са некои места критична маса, критична точка и много от гражданите веке сакат да има промени во начинът на кой се планира. И самите граждани и инвеститори барат да се правят по-квалитетни планове и да се изпълняват тези планове. Това е нова тенденция от преди няколко години и е, мислам дека, много позитивна за София. Свестни граѓани, а каква е состојбата со предизвиците на Скопје? Видете, пространото и урбанистичкото планирање во градот се манифестира во просторот. Меѓутоа, кога зборуваме за урбанистичко планирање, мора да знаеме дека просторот и импликацијата на урбанистичкото планирање врз просторот е само една димензија на целиот процес. Предизвиците треба да ги лоцираме во повеќе други аспекти, освен просторот, нели се разбирам. Тука е институционалниот капацитет со кој што располага нашава земја, тука е регулативата која што доживува постојани промени и се разбира менталитетот на населението. Така да ова би кажал да се некои локални, субјективни предизвици со кои што се соочуваме ние како планери во земјава, на страна од објективните предизвици кои што би сакале ние да се соочуваме, а тоа е менаджирање на различни урбани феномени кои што се појавуваат во градот, миграции, појава на интензивна урбанизација, сообраќајни проблеми, животна средина и така натаму. Добро, тогаш, чија одговорност е на градење град? Интересно е ова прашање, заради тоа што постојано проблемот се лоцира во планерите, меѓутоа урбанистичкото планирање, па просторното планирање особено, тие се еден комплексен процес кој што се го има лицето во планерите, меѓутоа сублимира повеќе професии, практично го сублимира целото општество. Ако се земе дефиницијата, односно типот на урбанистичко планирање кој што го имаме ние во Република Македонија, кој што е регулаторен систем, значи дека планирањето треба да биде известно, треба да биде базирано на висок степен на регулација, па во однос на тоа би требало да значи дека зависи од нашата регулатива. Ако е така, тогаш одговорноста треба да се лоцира во сите сфери на живеењето, заради тоа што урбанистичкото планирање практично е одраз на општеството во кое што живееме. Каква е ситуацијата со Софија? Чија е одговорноста на градење град во Софија? Аз мислам дека одговорността на сите участници во процесот на создаване на град. Согласен съм со Стефан дека е одговорност и на граѓаните, и на инвеститорите, и на политичарите, и на експертите. Защото градот го создаваме заедно и не може да очекуваме дека некој ќе го направи за нас. Мислам дека во последните 20-30 години основно битуваше разбирането дека некој, највече Общината, треба да направи градот квалитетен. Ама нема Общината как да направи градот квалитетен, ако ние като граѓани не правиме не поемаме и нашата отговорност за малите неща, кои са около нас, всекодневните неща. Тоа значи обаче инвеститорите и те исто да поемат отговорност. Нема как да получиме квалитетен град, ако само една институција или само една
страна е отговорна. Трябва сите да имаме отговорност и тая отговорност трябва да е разпределена и правно, и практично, и финансово. Урбанистичкото планирање не предвидува само градење на градби, туку и заштита на јавни површини. Некој баланс помеѓу изградениот простор и природата. Меѓутоа, зошто тоа не се применува во Скопје? Ако подразбираме под урбанистичко планирање распоред на ресурси, на организација на простор, со тоа што јавниот интерес ќе ни биде пред приватниот интерес, но во најмала штета нели, на приватниот интерес, тогаш може да кажеме дека во Република Македонија може би воопшто не постои во овој момент урбанистичко планирање. Оно со кое планерите се занимаваат кај нас, практично може да се именува како статутарно планирање, кое што се базира на менаджирање на намена на површини и апликација на постојна законска регулатива. Веројатно голем проблем зошто да се ногаме во таа фаза е заради тоа што ние немаме некоја прецизна база на податоци со која што ќе работиме и веројатно непостоење на стратегија на раст, односно на урбанистички развој на градовите, која што ќе ја применуваме во пракса. И во практика се планира без валидни податоци, немаме соодветна анализа, нема следење на насоки од плански документи, тоа се веројатно некои од проблемите со кои што вие се соочувате, меѓу другото и немање хоризонтална и вертикална законска усогласеност. Какви се тогаш вашите искуства во планирањето денеска? Видете, само ќе споменам еден интересен податок, кога била работена истражувачка студија за изработка на планска програма на моменталниот генерален урбанистички план на градот Скопје. Изработувачите на таа студија, архитектонскиот факултет во Скопје, доаѓа до констатација дека податоците со кои што тие располагаат се базираат на состојба 1998 година, приправење на анализа за 2002 година за развоен документ кој што треба да важи до 2020 година. И во таква ситуација тие заклучуваат дека во некои делови на градот урбанистичките параметри за развој кои што се планирани за 2020 година се надминати во 1981 година. Тоа значи дека ние располагаме со една многу сумнителна база на податоци, односно на мерења кои што се направени, кои што се операционализираат понатаму преку изработка на различни развојни документи и соодветно на тоа и развојните документи не можат да бидат развоен план за воиднина. Тоа е огромен проблем и затоа спомнавме дека ние, за разлика од Софија што видовме, немаме некаква прецизна база на податоци, односно сублимирање на моменталната состојба во која се наоѓа градот и соодветно на тој плановите представуваат единствено планови за раст на град, а не и за менаджирање на јавниот интерес. Колку тие податоци помагаат на Софија за денешниот нејзин развој? Много. До преди една-две години, буквално много скоро, ситуацията во София беше истата, дека се собираха податоци само во определени части на администрацията или само при инвеститори. Тоест, немаше едно централизирано, обобщаващо разбиране за важността на податоците и за ползата, която имаме от податоците. От известно време со Визия за София, то е от година и половина, работиме именно по събирането на максимално много податоци за свете сфери на градот. Не само простор, ами и икономика, и култура, и управлението на градот, како се реализира. И в този смисъл излизат от анализите, които се правят, излизат основите, на кои може да се правят политики. И то и за политичарите вече е интересно, затоа што те имат сега материал, со кој могат да работят по-добре. Но това е от скоро, както вече казах, от една-две години е тая тенденция. И е добре дека се развива, но има нужда от все още много убеждаване. Още много люди не разбират защо трябва да се събират податоци. И експерти, странно, но да, и политичари, и граждани. Има още много место просто за убеждаване, защо е важно да събираме податоци и какво се получава на тая база. Ова събиране на податоците е на инициатива на Визия за София. Да, која е инициатива на Общината. Да. Кој кај нас може да потегне таа инициатива? Инициативата секако мора да потекне од органите кои што ги донесуваат плановите, тоа се општините, тоа е Министерството за транспорт и врски, значи тие кои што имаат интерес да го развиваат просторот
на правилен начин. Се разбира, тоа не е ограничено само на тие фактори, на тие актери. Тука го имаме невладиниот сектор кој што може да притисне во тој процес, граѓаните кои што најдобро си го разбираат просторот и најмногу знаат што им е потребно. Така да повторно се вртиме во круг и доаѓаме до тоа дека урбанистичкото планирање не е само на еден субјект ориентирано или детерминирано од нив. Туку е една материја која што, тоа е еден процес кој што мора да биде буквално обштествен, значи од сите актери во тој процес. И во таа насока може би треба да се спомене дека и недостатокот на дигитални податоци, односно дигитализација на сето ова, е едно од искушенијата кој што ги имате. Знаете што, градот Скопје, се разбира и другите градови во Македонија, имаат работат бројни студии, кои што на некој начин го насочуваат урбанистичкиот развој. Но оно што нам ни фали е нешто што, што работи Софија. Значи, ние мораме првин да имаме визија која што ќе биде персонализирана, која што ќе мора да биде одредена за тоа како треба да изгледа секој град поединечно. Не може да имаме ние обопштена стратегија за развој на градовите во Република Македонија. Понатаму таа визија мора да се операционализира преку некаква стратегија. Стратегијата треба да овозможи континуитет во урбанистичкиот развој. Второто име на Скопје е фрагментиран град. Не случајно заради тоа што ние имаме нормирано урбанистичко планирање повеќе од еден век, меѓутоа кое што не овозможува континуитет во урбанистичко планирање. Затоа мора да имаме таква една стратегија која што ќе овозможи планирање на многу подолг рок и соодветно на тоа урбанистичките планови да се изработуваат детерминирани од тоа каква визија за град треба имаме во тој момент. И во недостаток на стратегија за развој на град, во која насока треба да се движи урбанистичкиот развој на Скопје и на Софија? Според мене, Скопје првин мора да дефинира консолидирани подрачје на град, заради тоа што немаме населби кои што се заокружени целини, кои што се градени во модерната, населби кои што се од предземјотресно Скопје, значи населби кои што веќе функционираат како такви. Аеродром, Карпош, Капиштец, Дебар Мало, тоа се посебни урбанистички фрагменти на град кои што во градски ѕид особено, кои што се заокружени од урбанистички аспект. Тие веројатно треба да доживеат некаква консолидација. Тоа значи дека истовремено треба да се дефинираат подрачја во град кои што ќе бидат стратешки развојни делови на град, во кои што ќе може да се дефинира урбанистичко планирање базирано на раст. Тоа значи дека во таков случај ќе имаме сегменти кои што ќе се стимулираат за развој, а други кои што ќе се консолидираат. А Софија? Во Софија има од последните неколку години тоа феномен дека градот се разлива малку од компактниот град и се повеќе населби кои се малку далеки на 5-10 километра од градот. И тоа е проблем защото градот не може да осигури необходимата инфраструктура за доброто живеење во тези населби. И затова едно големо предизвикателство на Софија и посока во која треба да се развива е преисползването на тоа што има. Градот не е малък, има много голема територија, има стари индустриални терени, има празнини во самиот град кои не са заполнени, има место да се заполнят. Тоест, треба да направим градот по-ефективен и консолидиран, може би, в истин смисъл, за да може да предоставя и повеќе услуги на своите граѓани. Ако живееме дисперсно, сме и поизолирани едни од други. И бидејќи често доаѓате во Скопје, каде ја гледате шансата за Скопје во моментов? Највече во гражданската активност. Така мислим. Ако тој и на секаде е така, не може да се очаква дека некој ќе направи нешто од само од некоја виша така причина или идеализам. Треба да има натиск од граѓаните за по-квалитетно живеење и тоа е причина и во Софија да се случват промени, натискот од различни страни за да има по-квалитетен град и по-квалитетно планиране. Тоа не се случва просто е така од само себе си. А каде се шансите за Скопје од домашна перспектива? Веројатно ние треба малку да излеземе од контекстот на градот и да размислиме зошто се случува тоа што му се случува на Скопје. Значи Скопје и самата наша држава е високо централизирана. Може би треба да го воскреснеме, сме го имале повторно регионалното планирање, да сватиме дека имаме ние и други делови во Република Македонија кои што треба да се развиваат и на тој начин да го олесниме притисокот кој што се ствара врз Скопје. Ако размислуваме само за тоа како Скопје да го развиваме, тогаш делуваме навистина на микроплан. Треба да
ја третираме Република Македонија како една целина и која ќе овозможиме приближно еднакви услови за живот во другите градови, веројатно нема да биде интересно Скопје за толкава миграција. До тогаш ние ќе се соочуваме со последиците, а тоа е интензивна миграција од внатрешноста на државата во Скопје и ќе се соочуваме со урбани феномени кои што не се само детерминирани во урбанистичкото планирање, туку и во економијата и во сферата на политиката, интересни страни и така натаму. Ви благодарам многу, се надам дека и овој наш разговор е еден чекорот придонесот во шансата за Скопје. Благодарам многу, почитувани, гледавте видео подкаст на Република.